Извршувањето на буџетот, како и годишната сметка за 2015 година на општината, денеска беа на дневен ред на 48-та седница на Советот на општина Битола. Советниците од владеачката коалиција истакнаа дека во 2015 година остварени се повисоки капитални приходи, а минатата година во однос на остварените проекти ја оценија како успешна. Ако се споредат стапките на реализација на основниот буџет по години, можеме да заклучиме дека во 2013 година овој процент изнесувал 51%, 2014 64%, а 2015 74% остварување на основен буџет. Само капиталните приходи се за 4 милиони повисоки во споредба со 2014 година. Што се однесува до другите два дела на вкупниот буџет, самофинансирачките активности се зголемени за 5 милиони денари. Донациите од 5 милиони и 700 во 2014 на 13 милиони и 300 во 2015 година. Опозициските советници истакнаа дека капиталните инвестиции како киното Манаки се реализираат со бавна динамика, додека инвестирањето во прочистителни станици е на ниско ниво. Ќе видиме дека реализацијата за реконструкција на депонии е со 0% реализација, за изградба на патишта и улици во истата програма со само 44%, додека за испитување на квалитетот на водите и воздухот со само 27%. Пазете, во една иста програма, колку високи стапки на реализација имате за ставки, да кажам, каде што всушност се кријат културните настани, а колку заостануваат оние проценти кои што директно ги засекаат граѓаните, особено нивното здравје. Советничката Олга Лозановска посочи дека инвестирањето во клиничката болница во Битола е од големо значење за сите граѓани, додека пак во водоводната мрежа се инвестирани над 4 милиони денари. Направена е реконструкција на водоводната линија на улица Факри Ибраим, санација на водоводната инсталација во градинката Снегулка, реконструкција на водоводната линија на улица Стара Чешма, исколчување на линииски објекти за изградба на улицата Широка, реконструкција на водоводот на улицата Широка, водоводната мрежа во селото Брушник, а сето тоа кошта околу 4 милиони и 400 илјади денари. Според тоа што беше истакнато на седницата на Советот, буџетот за 2015 година од страна на општината беше реализиран според проектираното.